Обштините Тетово и Кичево потрошиле најмногу пари за дневници и патни трошоци во текот на 2022 година, покажуваат податоците што ги објави Институтот за демократија и економски анализи ИДЕА. Тетово е прва општина на листата со 211.031 евра, а понеа се најде и Кичево со 208.450 евра. Овие бројки предизвикаа низ реакции од општинските советници. А тоа нуќе на тој прт ба политик диторе, по јан прт менаджу паре тона, пар јо пар шатитје еде пар ушиме, по пар инвестиме капитале. Като нуќе јан констатиме тонат, пар јан статистиката публикуара га Институти пар анализа ИДЕА, метадона зюртаре ќе јан публикуар га Министрија Финансаве. Като информата дешмојн маштримет дhe ќолимет е Билал Касамит, и цили комунен е Тетовës е përдор për ќолиме партијаке дhe персонале. E pyesim publikisht kryetarin e komunës e Tetovës se për çfarë i ka shpenzuar nga 800 euro në ditë gjatë gjithë vitit 2022. Sikur kjo të mos mjaftonte, muaj më parë, komuna e Tetovës u shpall si një nga komunat me transparencë më të ulët në shtet, që jep indicie serioze për korrupsion dhe keqpërdorime si kjo. Председателот на Советот на Општина Тетово, Бесар Дурмиши, демантира. Вели дека во 2022 година општината потрошила 11.209 евра и дека останатите средства се потрошени од основните и средните училишта во рамките на проектот Еразмус. Комуна Тетовос, респективишт, утимет е кретарит администратас комунас, кшилит комунас, првите индеми 22, капим влерам пре 1.200 евро. Като јан та парашикуара на буџетин е комунас Тетовос првите индеми 22. Шума të cilën i referohet institutin në fjalë, ka të bëj me projekte që kanë fituar nga Bashkimi Evropian, projektet Erasmus, shkollat e mesme dhe shkollat fillore. Bëjmë thirrje institutit në fjalë që të largon lajmin, të kërkon falje publike, në të kundërtën do të pason nga ana komunës së Tetovës padije. I gradonačalnikot në Kičevo, Fatmir Deharija, demantira objavenata analiza na IDEA. Вели дека во 2022 година за службени патувања се потрошени само 683 евра. Институти пра јан сакта да го маја пара сувих буджетин комунес Качово. Сита, ми помлеоните ја пње сќарим. Харчимет нук кан те бојен абсолютишме комуна на Грчово. Јан проекте та питуаран га програми Erasmus Plus га башкими европјан. Пра не кете раз школа тона, kanë arritur të fitojnë projekte me vlerë mbi 200.000 euro nga ky program dhe kanë realizuar aktivitete të ndryshme me shkollat si motra të vendeve të bashkimit evropian. E vërteta e harxhimit të buxhetit bazë të komunës Kërçovës për një vit është 683 euro apo 42.000 denar për një vit. Që në një mënyrë një person fizik mund të harxhojë më shumë mjete brenda një viti për udhëtime. Според објавените податоци, Општина Струга и Дебар потрошиле по 50.000 евра. Сарај 46.688, а Чаир 36.000 евра. Единствената општина која нема потрошено ништо е Рачиново со 0 евра. Од Институтот за демократија и економски анализи ИДЕА појаснуваат дека немаат направено детално толкување на или анализа на трошоците, односно само ги сумирале податоците на Министерството за финансии, така како што се представени на платформата Приказ на општините.